Со зголемување на температурите до 30-тина степени и полнењето на оризовите површини со вода, веднаш се појавија комарците во Кочанската котлина. Иако за почеток во мал број, сепак потсетуваа дека многу брзо ќе следува вообичаената наезда, особено во утринските и вечерните часови. Со цел да се справи со досадните, а понекогаш и опасни инсекти, Општина Виница се подготвува за долгата сезона, во која со третирање од воздух и од земја ќе се контролира колку-толку наездата од комарци. Имено за оваа година општината планира да потроши околу половина милион денари за авионска дезинсекција. Со третманот ќе бидат опфатени 1500 хектари, што е помалку за една четвртина од лани. Покрај населените места ќе се прска и земјоделско земјиште, главно ниви со оризова култура. За оваа намена од буџетот се предвидени над 550.000 денари, што е скоро за половина помалку од минатата година, со оглед што очекуваме намалување на трошоците. Јавниот повик за тендерската постапка за избор на оператор е веќе распишан, а рокот за пријавување е до 13 мај. Покрај авионското ќе се реализира и прскање против комарците од земја, со кое ќе бидат опфатени зелените површини покрај речните корита, како и подрачјето околу каналскиот систем на територијата на општина Виница на површина од околу 300 хектари, соопштува градоначалникот Ивица Димитров. Авионското прскање ќе се реализира во три фази, при што динамиката ќе ја определи општината заради што поголема ефикасност. Инаку, првиот дел од третманот ќе се спроведе во крајот на мај, вториот во текот на јуни, а третото прскање кон крајот на јули или почетокот на август.